Продолжуваме со темата која ви ја најавив. Кратко ќе кажам една приказна во која дознав дека млада жена и била објавена работа во Турција. Прилично веродостојно било се она што и било понудено, но меѓу другото и биле побарани и пари кои што биле оправдани како трошоци, околу 1000 евра, нели, за сместување и се она што е потребно за да почне работниот процес. Интересно е што било толку верливо што таа и отишла во Турција да почне со својата работа, но испаднало дека се работи за измама и дека во суштина биле во потрага само по незините пари. Не знам дали знаете вакви приказни, но ние ќе зборуваме за едни други приказни кои што резултатот кој е можеби многу подобар отколку тоа да бидете само измамени за пари, затоа што ретко кој може да поверува дека во 21 век луѓето можат да станат модерни робови. Затоа ние денес ја криваме свесноста кај вас, како да препознаете дали можеби сте таргетирана жртва за такво нешто и кој се може да биде жртва, можат и мажи и жени. Па затоа ете за почеток едно едукативно видео, а потоа ви кажуваме колку тоа луѓе завршиле на овој начин. Моето патување започна вака. Тргнав во потрага по подобар живот, поголема плата, подобри услови. Едноставно барав шанса за подобра иднина. Бев возбудена, но истовремено и малку исплашена. И не бев толку далеко од дома, кога сватив дека не е се така како што ми беше ветено. Се што мислев дека е сигурно, почна да се распаѓа. Соочувањето со реалноста ми го однесе тлото од поднозете. Сватив дека ветувањето биле само тоа, ветување. 12 работни часа, без право на избор, без одмор, без плата, без пасош, безнадежноста ме преплави како тема и брани. Плачев, барав помош, но немаше кој да ме чуе. Оно што мислев дека е патот кон остварување на моите соништа, се претвори во мојот најлош кошмар. И се што остана беше мојата потрага за подобра иднина во историјата на интернет пробарувачите. Информирај се на SOS линијата за помош од трговија со луѓе на 0800 111 11 или на www.lastrada.org.mk. Да, и ние како одговорен медиум се приклучуваме кон оваа кампања во рамките на која прво ќе дознаеме кои се тие ризици кои не демнат, посебно младите неинформирани луѓе и што се може да се случи. Со таа цел ја поканивме Стојна Димишковска од отворена порта Ластрада, која што ќе ни каже многу повеќе за овој проект Не се залетувај, како што го нарекувате. Добро утро и добро дојдовте. Најпрво добро утро до гледачите на Сител телевизија. Ви благодарам на поканата и ви благодарам што се вклучивте во борбата против трговија со луѓе со самата поддршка на оваа кампања. Имено проектот Превенција од трговија со луѓе со цел трудова експлоатација, можности или експлоатација започна во март оваа година, ќе трае до ноември, го спроведува отворена порта, инаку е поддржан од Европска унија и Советот на Европа во рамките на инструментот, хоризонтален инструмент за Западен Балкан и Европа. Целта на овој проект, целта на кампањата е да информира јавноста за ризиците кои што постојат од трговија со луѓе, посебно и се фокусира на оние лица, информирање на лицата кои што бараат работа, бидејќи често трговијата со луѓе започнува токму со понуда за лажни вработувања. Во однос на кои се ризични на трговија со луѓе, слободно можам да кажам дека трговијата со луѓе не познава граници, не познава пол, род, значи било кој може да стане жртва на трговија со луѓе.
поголем ризик постои кај оние кои што се во неповолна положба, посебно лица кои што се неинформирани, лица кои што се во потрага по подобра работа, подобра плата за работувачка, доколку донесат неинформирана одлука, за жал можат да станат жртви на трговија со луѓе. Отворена порта не ја превенира миграцијата, ние ги поддржуваме сите оние кои што сакаат да мигрираат и се во потрага по подобар живот, меѓутоа секогаш апелираме тоа да биде добро информирано пред да се донесе конечната одлука. Так, тешко дека некој може да превенира такви движења кај нас, затоа што знаеме дека во моментов се повеќе луѓе бараат работа надвор од нашите граници и не само во моментов, тоа е процес кој што трае, но добро е да бидеме информирани. Сега, да јас на почеток кажав, течко кој може да замисли, особено во развиени земји, дека може да заврши како модерен роб. Пластично, што може да се случи? Бидејќи најчесто трговијата со луѓе ја препознаваме како злоупотреба на жени, за проституција и така натаму, но што се може да се случи, да ни кажете? Ние токму и затоа сега ја покренавме и оваа кампања Не се залетувај, за да ги срушиме некои стереотипи и предрасуди кои што постојат. Најчесто се мисли дека машките не можат да станат жртви на трговија со луѓе. Кога зборуваме за трудова експлоатација, голем број од оние кои што се изложени на трудова експлоатација се токму од машки пол. Во извештајот на State Department за 2018 година имаше нотирано дека 52 лица од машки пол од Македонија биле жртви на трудова експлоатација во Германија, во градежната индустрија. Значи, овие се веќе бројки кои што ни даваат индиција дека дел од оние лица кои што се во потрага по работа можат да станат и жртви на трудова експлоатација. Од друга страна, што е она што им се случува на овие лица? Најчесто се соочуваат, може да стане збор за измама, ограничување на движењето, да се соочат со физичко и психичко насилство и така натаму. Кога зборуваме за трговија со луѓе, секогаш зборуваме за најсурово искористување на човековото тело и труд. Тоа е организиран криминал кој за жал си поигрува со човечките судбини, со луѓето и ги искористува на најсуров можен начин. Не постои земја каде што нема трговија со луѓе. И во европските земји кои што се доста развиени, сепак се соочуваат со трговија со луѓе. Најчесто луѓето кога се одлучуваат да патуваат во некоја западноевропска земја, сметаат дека се заштитени и дека таму не можат да се соочат со таков ризик. И затоа апелираме дека без разлика каде да одлучи некој да работи или да патува, дека треба добро да се информира покрај оние останати информации кои што ќе ги прибави, се разбира да се информира и за проблемот на трговија со луѓе. Так. Информациите велат дека 25 милиони модерни робови се нотирани, меѓу другото кажавте 52 наши сограѓани биле жртви или пак биле претворени во модерни робови. За да разбираме подобро, дали тоа значи дека тие веруваат дека ќе работат и ќе добијат плата која што им е ветена, а тие се всушност присилени по пат на насилство, закани и така натаму да работат без да добијат надокнада. Така изгледа тоа отприлика. Значи, Отворена порта долго години работи на овој проблем. Сме имале искуство да работиме со голем број на, за жал, со голем број на жртви. Ниедна од жртвите на трговија со луѓе доброволно не се согласила да го извршува тоа на што била присилена да го работи или да го извршува. Секогаш кога станува збор за трговија со луѓе, станува збор за извршување на одредени активности, действија под присила, под закана, под уцена и така натаму, се со цел на крајот трговецот да профитира од она од кое што е изнудено од жртвата. Најчесто се препознава како трговија со луѓе со цел сексуална експлоатација. Тоа е онаа форма која што најчесто се препознава, меѓутоа трговијата со луѓе има најразлични облици на експлоатација. Втор по застапеност е токму трудовата експлоатација. Одредени сектори се по подвисок ризик на каде што може да се случи трговија со луѓе, тоа се земјоделската индустрија, текстилната, угостителството, градежништвото, значи тоа се оние сектори каде што е нотирано дека можеби постојат повисок ризик за искористување на лицата. Так, морам да ве прашам нешто што се прашуваат сите луѓе, се додека не се запознаат вака подобро со овие искуства или не го погледнат можеби филмот Трговија со луѓе, каде што гледаме каков синџир е тоа и зошто властите не можат туку така да застанат на патот на тоа што е наша реалност еве и ден денес.
Прво што се прашуваат, зарем не може човек да избега? Да, често и во нашите превентивни активности, кога работиме со млади, викаат, мене никој не може да ме запре, јас ќе најдам начин, ќе избегам. Меѓутоа, за жал, не е така едноставно. Многу лесно се влегува и токму нашата кампања "Не се залетува" и со која што започнавме, го објаснува начинот колку лесно може некој да биде вовлечен во трговија со луѓе. Само со еден клик, само со донесување на една погрешна одлука може целиот живот да биде целосно променен. Многу лесно се влегува, меѓутоа за жал излегувањето од трговија со луѓе од ланецот е многу тешко, бидејќи трговецот никогаш нема да дозволи да го изгуби така наречен свој плен, кој што секојдневно му носи профит на трговецот и токму затоа ќе изнаоѓа најразлични механизми, се со цел да го држи тоа лицето во покорност и да извршува нешто што не сака. Постојат најразлични начини како едно лице, за жал сме виделе како едно лице може да биде присилено, често се соочуваат со ограниченост во движењето, меѓутоа и во заробуваат физички, значи да, физички заклучуваат и така да, натаму. Меѓутоа и во ситуации кога немаме физичко заклучување, да речеме, на едно лице во одреден простор, постои така наречено контролирано движење. Лицето можеби е слободно, сме имале случаеви кога девојчето било и во домот и пак било жртва на трговија со луѓе, меѓутоа сите оние механизми кои што ги превзема трговецот, страв, уцени и така натаму, едноставно ги прави да бидат неми жртвите, односно да се плашат, да кажат што им се случува. Посебно кога станува збор за деца е многу поедноставно да ги заплашат, да ги уценат и да не кажуваат тоа што им се случува. Мал е бројот на лицата кои што сами се пријавиле за да побараат помош, најчесто тие се или спасени од полиција или Центарот за социјална работа ги идентификува. И уште еден, да речем, проблем во идентификацијата е кога станува збор за мажи, не секогаш сакаат да зборуваат или да се пријават дека биле жртви на трговија со луѓе, бидејќи се поради предрасуди, за да не бидат осудувани, како можеле да си дозволат да западнат. Оние што се пријавуваат и ето успеваат да бидат извлечени од тој ланец, дали се безбедни потоа поради ризикот дека ќе ја раскажат вистината, нели, па можеби ќе сносат санкции овие кои што ги злоупотребиле и така натаму? Најпрво морам да кажам дека човечкиот мозок не е бела табла, нешто ќе се напише и ќе се избрише. Токму и затоа ние вложуваме многу напори во превентивни активности, бидејќи реинтеграцијата или повторно враќање на лицето во еден нормален живот е многу тешка. Првично да може да ги надмине сите тие психолошки трауми со кои што се соочило, да не зборуваме дека дел од нив се соочуваат и со трајни болести кои што имаат последици во текот на нивниот живот. Исто така се соочуваат и со осуда од средината. Значи, луѓето недоволно се информирани, знаат и да ги осудат, да не ги прифатат. Меѓутоа, исто така, доколку се работи за помала средина, помало место, може да се соочат и со опасност од закана од лицата кои што биле инволвирани. Навистина комплициран процес е и токму затоа секогаш викаме добро информирајте се, да не се вовлечете, бидејќи реинтеграцијата е многу тежок процес и не секогаш резултира со успешно завршена приказна. Не секој е моќен да се сноси со сето тоа што го доживеал со целата траума, за да може повторно да продолжи во својот живот. И во Македонија се соочуваме со трговија со луѓе, не само надвор од нашата земја. Така, гледаме уште едно од овие видеа кои што се направени, нели, врз база на искуства на луѓе кои што го преживеале сето тоа и потоа ве советуваме како да препознаете сомнителни огласи. Моето патување започна овака. Тргнав во потрага по подобар живот, поголема плата, подобри услови. Едноставно барав шанса за подобра иднина.
Бев возбуден, но истовремено и малку исплашен. И не бев така далеко од дома, кога сватив дека ништо не е така како што ми беше ветено. Се што мислев дека е сигурно, почна да се распаја. Соочувањето со реалноста ми го однесе тлото од подноците. Сватив дека ветувањата биле само тоа, ветувања. 12 работни часа, без право на избор, без одмор, без плата, без пасош. Безнадежноста ме преплави како темен бара. Плачев, барав помош, но немаше кој да ме чуе. Оно што мислев дека е патот кон остварување на моите соништа се претвори во мојот најлош кошмар. И се што остана беше мојата потрага за подобра иднина во историјата на интернет преварувачот. Информирај се на SOS линијата за помош од трговија со луѓе 0800 111111 или на www.lastrada.org.mk. Да, на оваа бесплатна телефонска линија можете да се информирате дали можеби постапувате добро ако веќе сте во процес на аплицирање на некој оглас за работа. Видовме како изгледаат одлична плата, се бара негувателка, се бара молер и така натаму и секогаш е понудена одлична плата. Како да ги препознаеме тие сомнителни огласи? Често овакви огласи се сретнуваат и се почесто ќе се сретнуваат со оглед на ситуацијата со светската пандемија, односно голем број од населението ги губи својата работа и се во потрага. Трговците тоа токму го знаат и ќе направат се што може за огласите да изгледаат колку што е можно поверодостојно. Меѓутоа, пред да одлучат да аплицираат за одредена агенција која што ја нуди работата, треба добро да се информираат дали таа агенција има лиценца за вработување во странство. Листата на лиценцирани агенции објавена првично на Министерството за труд и социјална политика. Можат да го проверат домејнот, дали станува збор за приватен домеин, кое е лицето кое што ја нуди работата, исто така преку интернетот денес можат многу работи да се проверат. Може да се провери телефонскиот број, може да се провери IP адресата која што се нуди. Не секогаш она што изгледа премногу добро е и реално, значи треба да се запознаат со законите кои што се нудат во земјата каде што одлучуваат да патуваат и доколку одлучат да ја прифатат работата, добро да се информираат во однос на договорот пред да го потпишат, односно што е она се што треба да биде наведено во договорот за работа, се со цел да можат да бидат заштитени. Знам дека има и дел од лицата кои што одлучуваат и легално да работат, треба тие лица да бидат свесни за ризиците на кои што се изложуваат, бидејќи и во случај да бидат злоупотребени или да не им биде исплатена платата, нема да имаат никаков договор со кој што пред властите би можеле да бараат надокнада. Во секој случај сите оние кои што се заинтересирани да се вработат, бара се во потрага по работа, јас би ги упатила на SOS телефонската линија на отворена порта 0805 единици. Бесплатна е за јавувачите каде што можат да добијат дополнителни информации што е она се што треба да превземат по однос на агенцијата која што ја нуди таа работа и секако убаво е и да се распрашаат за претходно искуство на други лица кои што веќе може би биле во контакт со таа агенција. Да, тоа е дефинитивно и нешто што редовно и правиме вообичаено, па и таа работа на црно на тој начин се случува надвор од нашите граници преку препораки, но секогаш да знаеме дека постои голем ризик. Стојна, благодарам. Ви благодарам на поканата и се надевам дека и понатаму ќе ги поддржувате нашите активности. Секако.